Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Вечерва ќе видите 3 кратки интервјуа со тројца странци со различен професионален бекграунд, но и тројцата со релевантност за моментот во кој се наоѓа Македонија. Прв наш соговорник вечерва е амбасадорката на највлијателната земја членка на Европската Унија, Германија, Кристина Althauser. Ке разговараме за предизборието, но и за постизборието во земјава. Гостин ни е и универзитетскиот професор Florian Bieber, директор на Центарот за југоисточноевропски студии со седиште во Грац, Австрија. Бибер е одличен познавач на регионалните состојби и меѓу првите се обиде да прогнозира што ќе значи изборот на Доналд Трамп за Западниот Балкан и Македонија. Ке видите и краток разговор со европратеникот од Европската народна партија, Eduard Kukan, направено во Брисел пред неговата денешна посета на Скопје. Во понеделникот 360 степени објави историја за групата Дашал, фирма за лобирање од САД, која има договор со ВМРО ДПМН да ги застапува во Америка. Објавивме дека извршниот директор на групата, Том Дашал, поранашен сенатор и лидер на мнозинството во Сенатот за време на раководството на демократите со Сенатот, е и заменик председаваc со бордот на директори на Националниот демократски институт NDI. Минатиот четврток ја прашавме централата на NDI во Вашингтон да ни појасни дали смета дека активностите на господин Дашал се во согласност со целите на NDI, како што се унапредување на владењето на правото, демократијата и слободни фер избори. Во понеделникот објавивме дека немаме добиен одговор на нашето барање. Всушност, добивме одговор од NDI во понеделникот, но бидејќи емисијата е претходно снимена, беше доцна да го вклучиме. Сепак им ветивме на NDI дека во согласност со добрата новинарска пракса, одговорот ќе го објавиме вечерва. Цитирам: Сенаторот Дашал се иззема себе си од каква било работа поврзана со Македонија која се покренува пред Националниот демократски институт. Работата на NDI во Македонија, како и во други земји, е насочена кон зајакнување на демократските институции, граѓанското општество и владењето на правото. NDI не е запознаена за поедини активности на групата Дашал и затоа не е во можност да даде одговор на прашањето кое го поставувате. Завршен цитат. Сега ве поканувам да бидете со нас вечерва, со интервјуата ќе почнеме веднаш. Пред да и посакам добре дојде на германската амбасадорка, во поддршка на кампањата против насилството врз жените и девојчињата во светот, под мотото "Вклучи се, исклучи насилство", ќе ставам оваа алка и ќе ја вклучам, реков, во знак на поддршка. Добро вечер, госпоѓо Althauser. Предпоставам како жена ја поддржувате оваа кампања. Ganz sicherlich, aus tiefster Seele. Така што ќе можам да ви ја дадам оваа алка и се надевам дека и вие ќе се вклучите во кампањата. Okay. Благодарам. Символично, но верувам значајно. Das ist allerdings wahr. Gewalt gegen Frauen, gegen Männer, gegen jedermann ist abzulehnen. Punkt. Сега да се концентрираме на она за што ве поканивме пред се вечерва, а тоа е моментот во кој се наоѓа Република Македонија, да го мина велат важен крстопат за еднината на земјата. Што ќе биде клучно во оценувањето за тоа дали изборите ќе бидат оценети како кредибилни, веродостојни или не? Знаеме дека наблюдувачката мисија на ОПСЕ ОДИХР не оперира со таков тип на оценки и со таков тип на вокабулар. Lassen Sie mich so beginnen. Die teilnehmenden 11 Parteien und Parteienkoalitionen haben letzten Sonntag unter großer Medienbeachtung einen Code of Conduct unterschrieben. Das ist eine Selbstverpflichtung zu einem fairen Umgang miteinander und eine Selbstverpflichtung zur Abhaltung fairer und transparenter Wahlen. Und an diesem erklärten Willen ist es erst einmal nicht zu zweifeln. Es kommt auf die Umsetzung an, wie das in der Realität aussieht. ODIHR ist im Lande, seit dem 3. November im Lande, ist gut aufgestellt. Am 7. Dezember werden bis zu 300 Kurzzeitbeobachter erwartet. Die Langzeitbeobachter sind schon hier. Das heißt, es ist ein robustes Mandat. Und heute wird ODIHR auch eine Art Zwischenbericht zu
dem, was man jetzt in der einen Woche Wahlverlauf schon gesehen hat und vielleicht auch Fehlentwicklungen veröffentlichen. Dieser Bericht wird erst eher faktisch sein. Ich kenne ihn nicht, aber ich gehe doch davon aus, dass es um die Änderungen in den letzten Monaten, Wählerregister als Stichwort, Medienfragen, dass diese Themen behandelt werden. Aber der eigentliche Schlusstag, der eigentliche Kassensturz wird dann am 12. oder in der Nacht vom 11. auf den 12. Dezember sein. Und das wird ODIHR dann begutachten, dem kann und will ich natürlich nicht vorgreifen. И покрај многуте повици од меѓународната заедница, па и од дома, од општеството за тоа дека кампањата не треба да се користи за дополнително поттикнување меѓуетнички тензии, дополнителна поларизација и на онака поделеното општество, сепак сведоци сме деновиве дека дел од кампањата испраќа токму такви пораки. Die eigentliche Wahlkampagne, der erst letzten Sonntag oder Montag dann begonnen, ist kurz. Und ich denke, Vorwahlkampagnen sind immer Zeiten auch der Phasen der Auseinandersetzung, der Zuspitzung, des Klarmachens der Programme, der jeweiligen Position. Weil der Bürger, der Wähler soll ja schließlich wissen, wofür, für welches Programm, für welche Richtung er sich entscheidet. Aber jede Stimme, jede einzelne Stimme ist wichtig. Und natürlich muss auch in Wahlkampfzeiten ein Regelwerk eingehalten werden, was geht und was nicht geht. Und ich lese in dem eben bereits erwähnten Code of Conduct oder Kodex, dass die Parteienkoalitionen, die an der Wahl teilnehmen werden, die Regelungen oder alle Regelungen, die mit Wahlen zu tun haben, auch natürlich beachten werden. Das ist gut so. Една од важните инстанции во овој процес е Државната изборна комисија. Таму веројатно допрва ќе се кршат копијата околу важни прашања. Дали според вас ДИК го има капацитетот да не се дели по партиски основи и да носи одлуки засновани на закон? Die staatliche Wahlkommission ist überparteilich. Das sagt ja schon der Name, staatliche Wahlkommission. Und ich denke, sie hat in den letzten Monaten eine wichtige Arbeit geleistet. Für die Wahlkommission wie für alle staatlichen Institutionen gilt, dass sie unabhängig, überparteilich, nicht abhängig von Parteien zu arbeiten hat. Vertrauen, denke ich, ist so ein Schlüsselbegriff. Vertrauen in die Rechtmäßigkeit der Arbeit aller staatlichen Institutionen. Das ist der Schlüssel, um aus der gegenwärtigen Krise herauszukommen. Повеќе пати во изминатите недели ја слушавме пораката дека овие избори можат да бидат нов почеток и треба да бидат нов почеток за земјата. Ме интересира што точно значи таа порака, на кој начин можат овие избори навистина да бидат нов почеток за Македонија? Ich denke, man darf die Wahl nicht isoliert sehen. Der Gesamtprozess ist wichtig. Brezhnev schuf einen Rahmen, um die schwere innenpolitische Krise aufzuarbeiten. Aufzuarbeiten ist vielleicht ein sehr deutsches Wort. Fehlentwicklungen zu korrigieren. Das Herzstück des Prozesses sind Reformanstrengungen, Reformmaßnahmen. Auch Wahlen sind in den Brezhnev-Abkommen, ich nehme lieber den Plural, weil es ja mehrere sind, vorgesehen, aber immer in Verbindung mit Reformschritten. Im Moment wird viel geredet von Wahlen und weniger von Reformen. Aber inhaltlich, die Dinge gehören zusammen. Es ist ein Prozess. Und deshalb ist es so wichtig, dass dieser Teil von Brezhnev spätestens am Tag nach den Wahlen wieder verstärkt angegangen wird. Ich bin mir aber sicher, dass an dem Reformprogramm auch jetzt die Regierung arbeitet. Предпоставам дека во таа насока веројатно ќе биде одговорот на моето следно прашање, но сакам да ве прашам, што значи пораката од меѓународната заедница дека изборите се важни, но дека можеби уште поважен е денот по изборите? Некои тоа го толкуваат и во смисла на тоа дека можеби во тоа треба да се гледа скриена порака за тоа дека на земјата и треба
широка владина коалиција по изборите. Дали така треба да ја разбираме, меѓу другото, таа порака од меѓународната заедница? Ich komme gleich auf den Punkt, aber lassen Sie mich etwas voranstellen. Im Zentrum von Reformen wie von Wahlen ist immer nur einer. Das ist der Bürger, der Wähler oder heute natürlich die Wählerin, die Bürgerin, wir alle. Es geht um deren Zukunft, um deren Arbeitsplatz, um Ausbildung, Gesundheitsschutz, Schutz vor Umweltverschmutzung. Im Moment, Sie hören es auch an meiner Erkältung, wieder sehr stark. Viele andere Dinge mehr. Es gibt, und das finde ich, sollte auch erwähnt werden, es gibt viele Initiativen, zivilgesellschaftliche Initiativen, die sich diesen Themen annehmen. Zusätzlich zu den Initiativen von Parteien und all diese Probleme auf der Agenda haben. Aber Ihre eigentliche Frage, wie das gedeutet werden kann, ich denke, es ist kein Aufruf zu einer großen Koalition. Die internationale Gemeinschaft hat hinsichtlich der Bildung der Regierung keine Ratschläge zu geben. Das ist Ownership hier. Ne? Täte sie dies, würde sie diesen Wählerwillen, über den ich eben sprach, nicht ernst nehmen. Und dem ist gewiss nicht so. Der wird sehr ernst genommen. Am 11. Dezember hat der Bürger das Wort. Er hat zu entscheiden. Und danach ist es Aufgabe der Gewählten, zu einer Regierungszusammensetzung, zu einer funktionablen Regierung zu kommen. Aber wie die auszusehen hat, das hängt vom Wählerwillen ab. Wichtig scheint mir, die Problemfülle, der Aufgabenbereich ist sehr groß, dass sich eine stabile und handlungsfähige Regierung ergeben wird. Дали меѓу другото она што се очекува од новата влада и новото мнозинство е продолжување на мандатот на специјалното јавно обвинителство и усвојување на другите законски измени што ги бараше СЈО, а не ги доби пред ова предизборие? Die Sonderstaatsanwaltschaft ist ein Element des Brezhnev-Prozesses und im Anfang November veröffentlichten Länderbericht der EU-Kommission zu Mazedonien wird die Sonderstaatsanwaltschaft an verschiedenen Stellen erwähnt. Und zwar immer mit dem Zusatz, dass die 4 Unterzeichner der Brezhnev-Abkommen sich zu deren Unterstützung verpflichtet haben. Ich denke, es wird eine der wichtigen, vorrangigen Aufgaben der neuen Regierung sein, hier über das Mandat nachzudenken. Aber einmal mehr, das ist hiesige Verantwortung, das ist die Aufgabe der hiesigen Politiker. Wichtig ist, dass die Sonderstaatsanwaltschaft auch in diesem Prozess, Brezhnev-Prozess, im Gesamtzusammenhang zu sehen ist. Und das sind die Stichpunkte Entwicklung, Rechtsstaat, Accountability, Rule of Law, wenn ich das mal auf Englisch ausdrücken darf. Да, СЈО е важен сегмент во ова за што вие зборувате, но судството е исто така можеби уште поважен сегмент, а сведоци сме на серија бранувања во судството овие денови во Македонија. Исто така подолг период ова област е предмет на сериозни критики, не само од дома, туку и од меѓународната заедница. Достижна ли е правдата, госпоѓо Althauser, во овие околности, па дури СЈО да успее да го истражи сето она што е содржина на прислушуваните разговори? Ich sprach eben von Rule of Law, von Rechtsstaat, will heißen, wir haben das wieder hier an der Hand, ein Bürger ist ein Bürger, Punkt. Das nicht mehr und nicht weniger. Das heißt, die Gesetze gelten für jedermann. Werden Gesetze gebrochen, muss dies geahndet werden, andernfalls gibt es keinen Rechtsstaat. Ich sagte es bereits, das wichtigste Pfund, das ein Gemeinwesen hat, ist Vertrauen. Vertrauen der Bürger, gerecht behandelt zu werden, keine Ungleichheit. Korruption ist Ungleichbehandlung, ein Übel, das den Staat von innen auffrisst.
Und auch dieses Übel ist im bereits erwähnten Länderbericht der EU-Kommission deutlich angesprochen worden. Nochmals zu Vertrauen: Geht Vertrauen verloren, gerät das gesamte Staatswesen ins Wanken. Insofern einmal mehr ist der gesamte Brezhnev-Prozess und damit auch die anstehenden Wahlen wichtig und richtig. Und würden Sie mich fragen nach der großen Klammer, die diesen gesamten, mehrstufigen, komplizierten, vielschichtigen Prozess zusammenhält, so ist es doch das Wort Vertrauen. Vertrauen in das Schaffen rechtsstaatlicher Strukturen, Schaffen von Good Governments, you name it. Земјите од Источна и Централна Европа успешно да се трансформираат од бивши комунистички земји во функционални демократии благодарејќи на процесот на проширување на Европската унија, на нивниот пристапен процес кон Европската унија, иако факт е дека сега и таму гледаме ретроградни процеси. Но во добар дел од нив тие стандарди успеа и се на сцена. Некако се чини дека ЕУ не успева да биде на ист начин успешна во тоа трансформирање на општествата на Западниот Балкан. Некако целиот процес се развлече многу, се разбира одговорност има и кај државите, но веројатно одговорност има и кај ЕУ и кај Европската комисија. Дали оваа најава дека следниот пакет за проширување ќе биде објавен дури пролета 2018 година е уште еден лош сигнал во таа смисла со земјите од регионот, за тоа дека проширувањето губи се повеќе на значење и во ЕУ и во регионот? Es sind viele Fragen, die Sie stellen, aber einmal zu dem Länderbericht, der nicht Vertagung, aber der Tatsache, dass im Frühjahr 2018 erst wieder ein Länderbericht erstellt werden soll. Ich denke, das ist ein Punkt unter mehreren. Der Termin Frühjahr 2018 ist nicht in Stein gemeißelt. Also die EU-Kommission kann jederzeit zwischendurch sich äußern zu dem Kandidatenland Mazedonien. Das steht ihr frei. Wichtig ist die EU-Perspektive, die erhalten bleibt und da ist. Und die wird von allen politischen Akteuren des Landes immer wieder betont. Aber Sie nannten auch andere Punkte. Und dass die Europäische Union derzeit mit sehr, sehr vielen Herausforderungen gleichzeitig konfrontiert ist, zu kämpfen hat, ist ein offenes Geheimnis. Wir hatten die Finanzkrise, wir haben die Herausforderungen der Migration, wir haben Brexit und nichts ist vom Tisch. Es ist alles noch da. Aber gleichwohl, Sie sprachen es an, gleichwohl gilt, die Europäische Union ist das größte Zivilisationsprojekt, das dieser Kontinent zustande gebracht hat. Das ist jetzt ein Zitat von Martin Schulz, der noch Präsident des Europäischen Parlaments, der, ich glaube gestern war es gewesen, angekündigt hat, dass er zurückwechselt in die bundesdeutsche Politik nach Berlin. Und diesem Projekt Europäische Union will sich Ihr Land anschließen. Das ist gut und richtig so, denn natürlich gehört Mazedonien, das ist ein Land in der Mitte Europas oder der südöstlichen Mitte, aber ein Land mitten in Europa, natürlich gehört es zu Europa, regional, historisch. Und andere angebliche, vermeintliche Alternativen sehe ich nicht. Да ги спомнавте проблемите со кои што се соочува Европската унија внатре. Велите нема алтернатива, но Германија дали ќе успее да додржи до тоа ветување од 2003 година дадено кон земјите од регионот од тој Солунски самит, со кој што на земјите од регионот им беше ветена јасна перспектива дека еден ден ќе станат полноправни членки на Европската унија, секако дека претходно мора да го поминат тој болен пат на трансформација и исполнување на критериумите. Но дали барем
Германија, како највлијателна земја членка на ЕУ, останува на тоа ветување, бидејќи се слушаат многу колебливи, многу и друг тип на пораки. Lassen Sie mich an den sogenannten, man könnte viele Wortmeldungen bringen, aber ich kenne keine, die diesen Prozess in Abrede stellen. Lassen Sie mich erinnern an den Berliner Prozess, eine Initiative vom Sommer 2014, die in Berlin begann, sich dann fortsetzte in Wien 2015 und dieses Jahr, es war Anfang Juli des Jahres, in Paris stattgefunden hatte. Und die Bundeskanzlerin Angela Merkel hat dort noch einmal über Thessaloniki-Kriterien gesprochen. Die Tür ist offen. Das heißt, es bleibt so, wie es ist. Aber natürlich muss hinzugefügt werden, dass es auch gleichzeitig gilt, die Voraussetzungen zu erfüllen. Und damit bin ich wieder beim 12. Dezember, dem Tag danach. Das heißt, faire, transparente Wahlen am 11. Dezember und dann Umsetzung der Reformagenda. Добро, мислам дека е соодветно вака да го завршиме ова интервју вечерва. Ви благодарам многу што бевте гостин во 360 степени. Благодарам на сите. Јас ве поканувам да останете со 360 степени. Ќе направиме пауза, а потоа во нашето студио гостин е Florian Bieber, професорот од Универзитетот во Graz, Австрија. По интервјуто со германската амбасадорка Althauser се враќаме со вториот гостин вечерва, Florian Bieber, универзитетски професор од Центарот за југоисточноевропски студии во Грац, Австрија. Добро вечер, благодарам што сте со нас. Одличен познавач на состојбите во регионот, но пред да почнеме со дебатата, предпоставам дека знаете дека денеска е меѓународен ден за борба против насилството против жените и девојчињата. Се надевам ја поддржувате кампањата. Во таа цел ќе ви дадам малка, ете како некаква символична поддршка на кампањата. Благодарам што се вклучувате во поддршката. Македонија е на крстопат, тоа е факт. Каква е анализата на човек кој што од дистанца ги следи состојбите во Македонија? Реков, вие сте одличен познавач на регионалните состојби. But I would say that Macedonia, of course, has been going through a more serious crisis over the last year and a half since the conflict in 2001. Now that we're on the eve of elections in Macedonia, this is, of course, an opportunity to resolve this crisis. Of course, the full resolution will take much more time, legal investigations, courts, special prosecutors doing their job. But it's, of course, the first, in a certain way, significant break which could be possible from the kind of practices we've seen over the recent years. So in that sense, I mean, the situation is serious. It has been serious for a year and a half. But part of that is that we know what has been going on in Macedonia for years, before we knew it. And now there's an opportunity for at least addressing some of them through a political process. Пораките од дел од представниците од меѓународната заедница се, независно кој ќе победи на изборите, по нив треба да се фокусира на спроведување на препораките од извештајот на Прибе и на итните реформски приоритети од Европската унија. Но дилемата е дали на вистина било кој ако победи може тоа да го стори, може од него да се очекува тоа. Well, this is, of course, the position which international diplomatic officials have to take because they don't like to get involved in the outcome of elections. But as an observer, I would say it's very clear that, yes, of course, no matter who wins the elections should do it. The question as an analyst is who could do it, who wants to do it. It seems very unlikely that the dominant party so far, which has been responsible primarily for those abuses, is going to engage in those reforms. I mean, we've seen over the whole implementation of the Prisino process over the last year and a half, constant blockades, constant obstacles, attacks by media on the special prosecutors. And so in that sense, I think we can doubt the commitment to reforms if the incumbents would be confirmed by elections. Because, again,
they might take this as an excuse to say, well, we won and we continue the way we did before. Во оваа смисла, еднаш во еден ваш предходен настап рековте, господинот Груевски веќе не може да биде кредибилен партнер на Брисел ни на Вашингтон. Но тој е сега повторно на кандидатската листа на ВМРО ДПМН, се бори за пратенички мандат и себе си се декларира за кандидат за иден премиер. Well, this is exactly the problem, is that I think Gruevski is certainly not the candidate who I could see as being possible to engage in the reforms. I mean, his actions, and he was at the center of the problems which we've been encountering in Macedonia over the last year and a half. So it seems impossible to imagine that he would be transformed from somebody responsible to investigating them, because especially, I mean, the allegations are so serious, the evidence seems so compelling, that it seems unimaginable that anybody engaging those reforms would not result in the imprisonment and sentencing of many of the people involved, including Mr. Gruevski himself. So it seems unlikely that he would be the person achieving this particular goal. So from that point of view, I cannot see a genuine reform process beyond the facade. Yes, of course, both parties, no matter who wins the elections, can engage in facade reforms. But this is something we've seen in Macedonia for years, in neighboring countries for years. But this is not what the Bieber report is about. This is not what really investigating the abuses which have taken place is about. Иако се чини дека пред се Брисел со Вашингтон е веројатно друга приказната се разбуди некако во последната година две, и особено ако се чита последниот извештај од Европската комисија, кој е прилично критичен, сепак се чини дека Европската комисија продолжува некако да игра една нејасна улога и таа сега во овој момент се врзува лично за еврокомесарот Јоханес Хан. Тој и покрај очигледната состојба некако како да продолжува да дава нејасни изјави во кои што некако не се посочуваат јасно проблемите во државата. Зошто е тоа така? Тоа е поради неговиот личен капацитет, поради неговата партиска афилијација, дел од таа големата Европска народна партија, или може би е резултат и на политиката генерално на Европската комисија предводена од Юнкер? Well, I think many of these aspects you've mentioned are key. One of them is certainly that the European Commission has been trying to keep the enlargement process alive because there's so much resistance in the European Union among member states. So some of it was pragmatic to say, let's keep the doors open rather than close them, because we might not be able to open them again with many EU members being very skeptical. But I think there's also this personal dimension. I think that Commissioner Hahn has been very uncritical, not just in the case of Macedonia, also in Serbia, when he's been appearing together with or has been asked about independent of media, and he's been in a certain way defending the line of the government of Serbia on this matter. So this is more systematic. This is not just about Macedonia, and I think he doesn't have the sensitivity to understand that these governments, many of these governments, have very authoritarian behavior, and he does not really push them on that. Да, дали во таа смисла мислите дека Западот го загуби влијанието во регионот, бидејќи како што и самиот рековте, не е само Македонија. Во регионот има и други земји во кои што е очигледно дека има авторитарни тенденции. Well, I think it's exactly that. It's to some degree it's pragmatism, because the countries don't cause a problem. And in fact, they've all cooperated nicely when it came to the refugee crisis. So they don't create another problem for the European Union, which it has too many of already. It certainly also is a result of, I would certainly argue that the European People's Party has played a destructive role in addressing authoritarianism among its members. We have the problem in Hungary, where Viktor Orban remains a member of or his party is a member of the European People's Party, and there isn't this criticism which I think is long overdue. So in that sense, there are several factors which come together and I think which result in this fairly soft and uncritical understanding. The last point is that the EU is not used to criticizing countries which want to join for not being sufficiently democratic. In the past, they've always said it's a problem between government and opposition. This has been the line in Macedonia. They've used it in Albania in the past before. And of course, it's not about opposition and government. It's about institutions. It doesn't matter in a certain way who is the opposition, even if there is an opposition. I mean, in Serbia today, the opposition is very small. So it's not a problem of the opposition. It's a problem of democracy. And this is something the EU has not been sensitive enough about.
Да, може би ова е една од централните поенти на вистина за она до каде стигнаа земите во регионот со оглед на случувањата во изминатиот период. Вие бевте можеби првиот кредибилен познавач на состојбите во регионот кој што се обиде да прави анализа на тоа што значи победата на Доналд Трамп на претседателските избори во САД за регионот, вклучувајќи ја тука и Македонија. И во таа смисла излеговте со едно прилично децидно тврдење дека можеме да го заборавиме проширувањето на НАТО. На што го темелите овој ваш став, бидејќи е прилично дециден? Well, the position of Donald Trump has been consistent over his electoral campaign, that he does not believe in American support for military alliances, and especially not, he's argued that make them pay was the argument, but a very strong skepticism of supporting traditional military alliances, including NATO. And this position is not new. And this is why I think it's going to be central to his presidency. He said this already in the 80s and 90s when he was not a politically active businessman. He's been skeptical about American support for Japan. He's been skeptical about NATO. So in that sense, it's consistent. And this is why I think that we can expect that the Trump administration is not going to abandon NATO, but it's certainly going to freeze it. And so this is the one line why I believe this is unlikely that NATO will engage in any enlargement in the foreseeable future. The second line is that the relations with Russia of the current or incoming Trump administration is very unclear, but we can say that it belongs to the same network of parties and ideas which has been fairly pro-Russian, or pro-Putin, I should say, in recent years. And certainly if Putin says, well, why don't you stop NATO enlargement? It will make our relations a lot better. And I can see Putin say that Trump would be the first one to give it up because he's not committed to it. So I think there is no strategic interest of the Trump administration in NATO enlargement, and on the contrary, it's a strong bargaining chip with Russia. So from that point of view, I really cannot imagine why NATO enlargement would continue in any serious way. Да, ова е комплетно во спротивност со претходната републиканска администрација на Џорџ Буш, во чие време практично се случи последното проширување со Хрватска и со Албанија, кога и Македонија требаше да стане членка на НАТО, што само по себе е контрадикција една. Но од друга страна, дали Русија ќе се обиде да го шири своето влијание во регионот? Well, I think Russia has been an opportunistic player over the recent years. It's not been strategically trying to engage any country in Europe so much as trying to obstruct NATO and the European Union and undermine the power of the European Union in any kind of process. So I think that Russia might use the weakness of the European Union and the lack of interest of the US to continue its influence. Although a colleague of mine, Dimitar Berchev, has noted recently that in fact the opposite might be true, that Russia has been using it to prevent NATO enlargement, to prevent EU enlargement, to in a certain way reduce the influence of others. If the US disengages, if the EU is less engaged, then there's also maybe less interest for Russia to be finding allies because it doesn't feel it needs to defend itself. But I'm more skeptical because I think that, generally the idea is if there's a space where nobody's engaged, somebody will come in. And if it's not the US and if it's not the European Union, Russia will see it as a cheap and easy way to get more influence. Во однос на проширувањето на НАТО и релациите Русија со регионот, вие сте дури скептичен дека Црна Гора ќе може да го заокружи својот пристапен процес кон НАТО, иако беше поканета, со оглед на тоа што пристапниот протокол се уште не е ратификуван во Соединетите Американски држави. Well, this is exactly the issue. I mean, most countries have not ratified the accession of Montenegro, including Montenegro itself. This is why the elections last month were seen as crucial for Montenegro. But all of a sudden, we're in a situation where it was not ratified by the US Congress. And will the US Congress support Montenegrin ratification? It might play out positively in the fact that many Republicans, of the old school Republicans, might support it. But it really depends on the significance that this is given by the Trump administration. Montenegro might slip in as the last, in a certain way, member of recent enlargement, but it might also be the first one which is stopped. This is, again, it's too early to tell what the Trump administration will do, how it will have its relations with established Republican Party members who've been more in favor of enlargement, more in a certain way centered on military expansion power. But I think there's a strong possibility that this might happen.
Знаеме дека Македонија е долго на листата за чекање. Пред се, во прво време поради прашањето за името, сега на таа листа се придодаваат и прашања поврзани со демократскиот дефицит внатре во земјата. На Соединетите Американски држави секогаш се гледало како на олеснувач во преговорите за прашањето за името. Може би е рано, но можете да предпоставувате како администрацијата на Трамп би се поставила во однос на прашањето за името меѓу Македонија и Грција? Well, it's impossible to predict that there are no clear signs in any direction. I mean, I would expect, Trump won on an isolationist platform, essentially. On a platform of saying we disengage globally, we only engage when it's our narrow national interest, which was defined as preserving jobs, and really which focused or preventing immigration or terrorism. So I think that it seems most likely that the US will have a much less interested foreign policy in areas outside of those immediate concerns: migration, Islamic terrorism, as it understands it, and jobs. So I think that the previous administrations, both the Bush administration as well as Obama, as well as Clinton before that, all had a strategic interest in, for example, improving relations in Europe. They didn't commit enough, I would argue, for resolving the naming issue with Greece, but there was certainly a commitment, and there were single steps, like, for example, recognizing Macedonia by its constitutional name back in 2004, I believe. So these were steps which showed an interest in global politics beyond immediate national interest. I think the Trump administration is more likely to be a disinterested actor, which is going to say, why do we care about Greece and Macedonia? So I think from that point of view, they're more likely to let it be, which unfortunately is more to the disadvantage of Macedonia, because the name dispute cannot be resolved without strong concerted effort and also pressure on Greece. Благодарам многу што бевте гостин во 360 степени. Благодарам. Јас сега ќе го најавам следното наше интервју. Владимир Мирчевски во Брисел пред неколку дена, пред Едуард Кукан да дојде во Скопје, разговараше со европратеникот, припадник на десната Европска народна партија. Видете го краткото интервју. The elections which are going to happen on 11th of December, everybody hopes. I'm glad that the agreement towards these elections was achieved among the political parties of Macedonia without our direct participation. We took it as a good news that they could find the solution among themselves. That was the good signal from Macedonia, because it was difficult to have this kind of approach and agreement before. We all hope that despite the still difficulties which exist in the internal political situation in Macedonia, that the elections will be credible, democratic, and they can start the new period of the development of Macedonia along the European path. How can elections be an exit from a political crisis in a country for which the European Commission concluded that state hand affects too much on proper functioning of the institutions, that NGOs are under threat, and that there is a clear backsliding of judicial sector? I think that is the only situation to get out of, the only thing how to get out of the situation as it is now. Only the elections. I don't know how else you can get out of this situation. You are right that there are many things which were not working in accordance with the democratic rules of the country, but I think that the creation of the office of the special prosecutor, which should be independent of political interference, is very important, and it is also very important for her to finish the job or cases which she has on the table. But we see that special prosecutor has been established. It's one of the pillars of the Persian agreement, but so far there have been so many obstacles made by government institutions or by some institutions that are controlled by the state. How can then the special prosecutor work properly and do its job properly?
We heard about these things. We didn't get any official document concerning that, so we can only repeat, that prosecutor has to be independent. That's the most important feature of her position and of her job. And I think that the sooner these issues are resolved without again political interference, the better for the country. So, however difficult it is, however painful it may be for some politicians, the thing is important, and it can really define what kind of future political development will be in Macedonia. But for example, almost all of the detention requests done by the state prosecutor's office have been accepted by the court. The same court has only accepted one detention request by the special prosecutor, so it's obvious that there is a disbalance in the judging, in the judge's opinions what should be accepted or not, that comes from request either from Katica Janeva or either from the public prosecutor's office. So, look, we from Brussels can do what we are doing in all our negotiations, even in all our meetings with the pertinent political representatives from Macedonia. We repeat these things, and that they really should be given the full independence in performing her duties. And if it is not the case, then it will be considered accordingly. But I don't think what kind of instruments do we have to influence it. thank you very much. Thank you. Вечерва наред е саботажата. Да ја видиме. Талентираните говорници го исполија сиот свој раскошен вокабулар, надрзнувајќи ја веселата публика која грохотно се смееше на досетките кои им го кренаа расположението во студената ноемвриска охридска ноќ. На 11 специјален кафе спремам со еден зајак од 3 метра висок. Ќе го донесам на бина на најголемиот митинг и ќе му покажам кај се наоѓа тој зајко. Каде му е местото? Таму му е местото, а не да биде премиер на Македонија. Главната звезда сепак не беше циркускиот дресер, туку препарираната црвена петокрака која благодарејќи на присуството во Моровското созвездие стана припитомено животно од родот мачки. Кратовскиот лав испреде толку воскитувачки хвалоспев, што од 4 имиња што ги спомена како припадници на групата, погреши најмалку 2. Не еден човек, не еден визионер кој е тука пред мене, човекот реформатор, како што е онај Дио Сјанг Пенг во Кина, како што е Рузвелт во Америка, како што е Ерхард во Германија, како што е Петар Велики во Русија, и така натаму, и така натаму. За разлика од воодушевувањето кое тие го предизвика, третиот партиципент во реалното шоу на 100 километри подалеку и еден ден порано, се обиде да продава атрактивна и ефтина припејд емоција, ама на луѓе кои веќе одамна се корисници на постпејд тарифа. УЦК! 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 Ајде си марш! УЦК! Ова воинствена реторика не поминува не само затоа што командантите се уморија од битките, туку затоа што еден човек, не само што е визионер и реформатор, туку и влече линија на отпорот на таквиот речник и однесување, налик на она на големата душа, на Махатма. Тој со една политика гандиевска успеа да ги победи сите, да ги доведе до излудило. Но вистинските наследници или оние што сакаат да се повикуваат на генетските кодови произведени во Индија, како и ресловите на големиот војсководец кој стасал дури дотаму, се ругаат на националната определба, местото на живење и најверојатно на нивниот изглед. Шекеринска, да не ја споминам
Затоа што кој дојде нивото ушутка на избирачко место да биде таму и да посматрач биде, и таа ќе ти била некој премиер или ќе води држава. Тоа не доаѓа у обзир, бе. За кој се однесува? Заран Заев, дюптерото целото Муртино. Може некој да искочи таму, да го каже, доаѓа да делиме Грција. Прво, јас сум струмичанец, он не е струмичанец. Он е од целото Муртино. Тоа да знаете, јас сум од Пеци и фамилија. И станој. Си одио тука, бе. Тој е нонсон грата. И поранешниот председател Трајковски беше од Муртино, но од Сој, сосема различен од оној на актуелниот, кој самиот си признава дека е необична порта, низ која дува провев од кој се ветре само оној што стои на неа. Председателите се тие што се капиџици, врати кои никој пат не сме да се затворат, кои мора да бидат отворени и да ги користат другите. И на крајот, тие што се отворени мора да бидат искористени. Оти меѓу редови ја кажуваат титулата што ја заслужуваат. А ние се радуваме првата златна медалја да ја освоиме. А сакате златна медалја. Убаво. Ево кај сме ние јати, полажење. Шампионите се шампиони, дури и тогаш кога отворено ја кажуваат големата вистина за поделбата на трофеите, за шарените лаги. Тоа е се за вечерва. Благодарам што бевте со нас. Следното наше издание е в понеделник од 22:30. Пријатно.